благослов магична моја фамилија на мојата страница Уналум Тарот. Јас сите ве поздравувам и ви посакувам највозбудлив и најблагословен ден од денеска, па секој ден нареден во овој месец јули на топлина и светлина во вашиот живот да ви донесе. Денеска би сакала да ви кажам дека конечно тарот картите ни навестија Божја универзумска правда за оние кои подолго време се бореле во суштина на некои темни, со темни енергетски сили. Ќе бидам многу децидна, бидејќи имаме децидна порака од тарот картите и побрзо ќе зборам, за да постигнам и да ви го пренесам целото енергетско битие кое се случило и кое ќе се случува за најкраток можен рок во вашиот живот, во област на некоја ситуација. Има три пораки тарот картите да ви порачаат од ова излегување, со тоа што главната енергија ја имаме Божјата правда, која конечно го достигна максимумот во она што некои го посакуваа да го слушнат и да го доживеат. И сега тоа ќе биде остварено. Во периодот кој поминал сте имале голема борба со кариера и во областа на љубовта и кариерата. Значи, може да бидат брачни партнери кои ќе го достигнат врвот на Божја правда, кармички брачни партнери, кармички односи, кои достигнуваат максимум кариерна, фамилија, фамилиарна кариера или кариера во суштина на момент кој не бил достапен за вас во претходниот период. Вие сте биле изиграни, прелажани, измамени, буквално, како со нож пресечени за повисоко кариерно достигнување, за пронаоѓање на работа и за пари, материјално богатство. Имало мешање на две персони кои го креирале моментот и околу нив уште три персони кои им помагале. Е, сега универзумот вика вака. Сето она за кое ти страдаше и твоето срце страдаше, ќе достигне максимум на реализација на нешто старо и ти ќе одиш во мирни води. Значи, сето она што ви го приредиле овие луѓе, овие персони од типизација на поткрадување на кариера, на љубов, на бракоразводни парници, ќе им се врати со иста мера вие што сте доживеале. А на вам ви следува едно градење на цврст темел, добивање на работна задача, каква што сте ја посакувале, еден успех и огромно богатство. Доколку се работи за работа, доколку се работи за љубовни односи, вие ќе бидете ваш стабилен свет во богатство и во успех. Ќе доживеете огромно богатство и огромен успех со тоа што ви било претходно одземено од овие особи што ве насамариле, ве прелажале, ве преиграле и сте изгубиле и време, и нерви, судски одлуки, ако се имало, сте оделе по судови. Така да, кармата се враќа од таму кај што потекла, а вас ви доаѓа еден благослов од универзумот, со тоа што нема повеќе да доживувате грицкање на вашиот темел, во сето ова ќе имате Божја разврсница, да му се заблагодарите на универзумот, бидејќи ќе раскрстите со секоја една особа, значи, важи и за мажи и за жени, овие се енергии. Значи, вие мажи што ќе ја послушате оваа порака, земете во ваш род, вие жени што ја слушате оваа порака, земете во ваш род, со тоа што ќе ви помогне или машка или женска персона која нема иста религиски фактор со вашиот религиски фактор, верува во небесна квота, е различна боја од вас по тен и е различна во карактер или години. Значи, може да биде помлада или многу постара. Вие ќе достигнете максимум на еден препород, значи, ќе го добиете заслуженото. Оние сите емоции, вашето срце што ги посакувало во тој момент кога било издадено и повредено, сега ќе го добие тој момент. Затоа што се затвараат кармичките работи. Универзумот ја носи правдата за вас и нема да има више кармички односи и нема да има повеќе моменти кои ќе се случуваат со грицкање на вашата стабилност. Ќе доживеете еден нов препород, новитет, или самите во себе, или пак базирано на оваа порака што стигна, земете вам како ви резонира, таму каде што имате потфрлувања и борба за нешто што е ваше, а не сте го добиле, а сте издвојувале во изминатиот период многу енергија, многу нервози околу тој момент, моментот од самиот универзум ви порачува дека ќе достигнете една новина, самите на себе, самите во себе, значи еден нов почеток, ќе се издигнете на многу големо високо ниво и се што сте си манифестирали и тоа што ви следувало од универзумот ќе ви биде вратено, а ним ќе им биде вратено со карма. Тоа што вие сте го доживеале и како сте се осеќале, сега тие ќе се осеќаат така, а вие ќе уживате во благословите од универзумот. Вашиот живот ќе биде во енергија на светлење. И не заборавајте, тоа што осветлувате, тоа и ќе добивате. Божанска правда конечно го достигнува врвот за вас. Поздрав, се гледаме во нареден лајв. Секое добро!